Зад новиот караван на Сузуке стои Corolla Touring Sport, како и кај RAV4, разликата е ограничена на предниот дел, кој е само малку променет во однос на аплицирањето на логото на компанијата. Suzuki Swayze ги има сите основни карактеристики и опременоста на Toyota. Од таму е познат и 1,8 литарскиот хибриден мотор со CVT менувач и 122 конски сили. Suzuki се уште не ги објави цените, а лансирањето на пазарот треба да се одржи во текот на зимата.